Почитувани гледачи, добро вечер. Нов четвртог, ново издание на емисијата Визави на програмата на ТВ каналот ВИС. А наш и ваш вечерашен гостин во оваа емисија е господинот Илијан Николовски, генерал во пензија, председател на партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија. Господине Николовски, добро вечер и добро дојдовте во Визави. Добро вечер и сакам да ги поздравам гледачите на ВИС телевизија и да го изразам моето задоволство што прв пат да учествувам во една емисија на ваша телевизија. Секогаш има прв пат, а тоа не значи дека ќе биде последен. Па јас се надевам дека нема. И јас исто така. Подготвувајќи се, господине Николовски, за оваа емисија, истражував малку за вашата биографија, па забележав вака. Помошник воен аташе во Грција, воен аташе во Софија, Република Бугарија, поранешен директор на Дирекцијата за меѓународна соработка во Министерството за одбрана, воен представник на Република Македонија, ова најмногу ми се допега, воен представник на Република Македонија во Воениот комитет на НАТО во Брисел, а во кризната 2001 година командант на Вториот армиски корпус. Што е она што го испуштив? Не испушевте ништо, и јас сум еден од тие офицери, односно генерали, кои не сака ништо да крие од својата биографија. Напротив, јас сум многу задоволен од ова што го имам постигнато во војната, па и обшата вака кариера. Така. Иначе, поред ова што рекоте војната дипломатија, јас имам поминато сите командни должности од командир на вод до командант на корпус, така. А овие се само излети во војната дипломатија. Така, да. Добро. Воен представник на Република Македонија во Воениот комитет на НАТО во Брисел. Неодамна прочитав дека Македонија веќе нема таков представник во НАТО во Брисел. Дали е тоа така? За жал, тоа е така. И тоа е на голема црна дамка на Република Македонија. Република Македонија од лидер во регионот за како кандидат за евроатлантските интеграции, односно за член на НАТО. Тоа е многу несериозно. Ние скоро веќе две години немаме воен представник во Воениот комитет во Брисел во НАТО. И не само што немаме воен представник, него ние во овој момент немаме ни едно воено лице во Брисел, а да не зборуваме за МОНС. За вашите гледачи да подсетам, мисијата на Република Македонија во НАТО има три дела. Тоа е политички дел, или политичка секција, одбранбен дел, или одбранбена секција, така. И воен дел, на чие чело стои воени представник во Воениот комитет на НАТО. Вообичаено тоа е генерал и еднаш месечно најмалце има состанок на Воениот комитет во НАТО. И сега оваа столче во Брисел е празно од Република Македонија. И сега кога реков не само тоа. Значи воениот дел број јас кога бев пресне беа 5 војни лица, 5 до 7 војни лица во одбранбениот дел. Така. Се вообичаено луѓе од Министерството за одбрана и понеку од Министерството за надворешни работи, а во од политичкиот дел тоа се исклучиво лица од Министерството за надворешни работи. Во одбранбениот дел за среќа имаме само еден човек сега. Значи тоа е едно тотално несериозно и не само тоа. Република Македонија во овој момент од еден дел од војната дипломатија нема, а тоа се воено-дипломатски представници. Освен во САД до август и тамо немаме, никаде во овој момент ние немаме војни представници. Ја знам дека е дипломатијата скапа работа, меѓутоа е многу важна. Ако немаат пари, треба да кажат. Тоа е толку несериозно и толку црна дамка за Република. Да, но малку, помалку е нејасно. Ако сме аспиранти за членство во НАТО Алијансата, тогаш е неразбиливо. Зошто да ги немаме тие луѓе? Зошто да немаме одбранбена дипломатија? Тоа е еден од показателите што вака во политичкиот жаргон има политичари, аналитичари кои викаат дека актуелното раководство во Република Македонија не сака, јавно се декларира дека сака во НАТО, сака во Европската Унија, меѓутоа потајно не сака. Ова е еден од показателите. Јас стварно не можам да сватам како ние да немаме воен представник во Воениот комитет. И не само тоа.
Тоа е многу лесно, не мора да се види што треба да правиме. Треба да погледаме што прават другите. Да погледаме другите земји таа величина како што е Република Македонија, што имаат во НАТО, што имаат од војната дипломатија во соседните земји. Вие замислите, ние на во соседните земји исто така немаме воен представ, немаме во Бугарија, немаме во Грција, немаме во Албанија, немаме во Србија, а едно време имаме во Црна Гора и имаме сега еден патувачки нерезидентен воен аташе за Косово, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Тука еден просто мобилен, така? Тие така наречен нерезидентни. Така. А сите соседни земји имаат воени представници во Република Македонија. И не треба тука многу филозофија, треба да се погледна само што другите работат. Јас многу пати го имам тоа кажано и кога доаѓале воени делегации, не треба тука филозофија. Погледате составот на воената делегација или делегацијата на Министерството од одбрана од одредена земја, аналогно на тоа ние составуваме нашата делегација. Меѓутоа, ние сме имали ситуација, може да замислите, Весли Кларк доаѓа во Република Македонија, од нашата страна, сега мора да го споменам покојник Лјусев, па Чатмова, така едно друштво, а ни еден генерал нема на разговор. Јас викам, вие го подценувате гостинот. Значи, така. Многу аматерски, многу неодговорни работи има во не само во војната дипломатија, него во општата дипломатија. Вие ако погледате, например, скоро имаше национален празник на Бугарија. И сега гледаш составот кој е на коктелот и така натаму. Или имавме еден случај, например, министерот за одбрана се враќа од Кина и се фалат се што е добиено од Кина, другата вечер има ден на вооружените сили на Кина. Јас не гледам ни еден таму во униформа. Имаше некои генерали, така, али незамисливо во цивилно униформа. Така. Од позиција на човек, господине Николовски, кој бил во таа воена дипломатија во пет земји, бил дел од две армии, како што е Југословенската народна армија и армијата на Република Македонија. Какви се вашите согледувања? Имате ли некакви согледувања? Ако имате свој став за војната дипломатија, каква е состојбата внатре во Република Македонија, во армијата на Република Македонија? Многу не тешко прашање, него прашање на кое не сакам да многу да одговорам, затоа што јас вообичаено за армијата секој пат сакам афирмативно да зборам. Афирмативно да зборам, затоа што тоа е институција за која сум емотивно врзан, за институција во која сум израснал, институција во која сум учествувал во незиното формирање, и може слободно да се каже дека ипак поред сите слабости која е, дека е армијата е најголемиот амбасадор на Република Македонија, а и пожелува на партнер во мировни мисии и така натаму. Меѓутоа, односот на државата кон армијата не можам да се пофалам, затоа што ако погледаме буџетирањето на армијата, ако погледаме како е нашата армија облечена, како ги слушаме реагирањето на офицерите, ако погледаме во последно време каква партизација се прави во армијата, значи има едно обшле незадоволство кај припадниците на армијата на Република Македонија. Може да замислите, од 18 август ние во еден ден, што е парадокс, невидено, не само во регионот, него пошироко, ние имаме смена на началникот на генералштабот, нов заменик на началникот на генералштабот, нов командант на ЗОК, негов заменик, началник на штаб, командант на прва бригада, и скоро сите команданти се сменети, а се уште не се поставени нови, него имаме вршители на должност. Тоа е парадокс, тоа е преседан, невидено, и тој однос према армијата е некоректен од државата према армијата, и армијата долго време беше имуна на партизирање. За жал, во последно време имаме едно тотална партизација на армијата. Замислите вие, например, кога сега се примат војници по договор, дури во прашалниците, иако тоа не стои, пишуваат дека член на ВМРО и така натаму. Значи, и овие обшинските комитети или местните комитети на ВМРО ги известуваат дали се примени во армијата и кој ќе биде примен. Тоа е вака за мене несватливо, и за жал
не само што јас тоа констатирам, него констатираат многу и го знаат и представниците на странските држави, представниците на НАТО и така натаму, и така. Тоа е многу лош сигнал за Република. Господине Николовски, ајде да свртиме нова страница во разговорот, малку да поразговараме за партијата која на која на чие чело сте вие, тоа е партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија. Која е целта на постоењето на оваа партија и врз која основа, врз која платформа ги градите или ке ги градите вашите идни политички активности? Јас кога вака представам партијата, прво секој пат потенцирам неколку работи, дека тоа е наша интенција. Партија на честни луѓе со честни намери. Партија во чии раководство не може да бидат политички и професионални компрометирани личности. Партија која сака да врати честа и достоинството на пензионерите, затоа што пензионерите во Република Македонија, благодарение на популизмот на оваа власт и благодарение на председателот на Сојузот на пензионерите на Република Македонија, пензионерите се најизманипулираните и најизмајтапираните односно обществена група во Република Македонија. Токму ради тоа, и да не беше оваа власт, најверојатно Николовски немаше да почне да се бави со политика. Меѓутоа, гледајќи каде оди нашата држава и гледајќи дека пензионерите се гласачка машина во Република Македонија, дека политиката се занимава со нив, но без нив, што не е така во регионот, една група на интелектуалци одлучи да се формира нова партија на пензионерите, а јас пристапив малце покасно, едно 6 месеци во таа партија, и по теркот на слични партии во регионот, ние формираме оваа партија. И сакам ова да ја искористам оваа прилика, дека партијата на пензионери, односно на Обединените пензионери и граѓани на Македонија, е веќе членка на Асоциацијата на партиите на пензионери на Европа, и од 22 до 24 април оваа година јас ќе учествувам на конгресот на Асоциацијата на партиите на пензионери во Црна Гора, во Бечче, затоа што црногорците се така. Партијата, онака како е замислена, и така во тоа не одустануваме, строго сме детерминирани на тој принцип да работиме, е мултиетничка партија. Ја отсликува мултиетничката состојба во Република Македонија. Од сите етнички заедници во Република Македонија имаме членови, и не само членови, него имаме во највисоките раководства на партијата, например. Од тројца подпреседатели, еден е албанец, една жена, и тројца. Во извршниот одбор имаме од сите етнички заедници, и на тој принцип ќе обстоиме, затоа што сме убедени и сигурни дека еднината на Република Македонија, онака како е мултиетничка, градење на граѓанско општество. И на тие принципи ја градиме платформата на партијата на Обединените пензионери и граѓани на Македонија. Е, зошто е додадено ова граѓани? Граѓани е додадено за баш ради тој граѓански концепт, и да во партијата може да се зачленуваат не само пензионери, него сите останати граѓани. Така да ние едно време, јас викам, сега веќе не е 18 години, веќе е 19, имаме од 18 години до 88, така. Сега е тоа 89, што беше, значи, од сите старосни структури, а исто така водиме сметка и за родовата застапеност и територијалната застапеност во партијата. Ние имаме, например, обшински организација, конкретно Обшина Карпушка, да имаме 54% се жени. Имаме председатели на обшински организации кои не се пензионери се уште. Значи, таа партијата не е чисто пензионерска, меѓутоа пензионерите се главна целна група. И движечка сила во партијата. И движечка сила, затоа што јас сум длабоко убеден во тоа, она партија која ќе има партијата на пензионерите со себе, на тоа треба да работиме уште, тоа е, тие ќе ги добијат изборите. А ние, за жал, досега пензионерите немаа свој представник во власт. Па тоа сакам да констатирам, господине Николовски. Во овие 2,5 децени македонска независност и плурализам се направија неколку обиди за
политичко организирање на пензионерите во Република Македонија, но тоа беа неуспешни обиди. Очекувате ли дека токму партијата на Обединетите пензионери и граѓани на Македонија ќе го стори тоа вистинското со пензионерите? Како пензионерите ќе ја препознаат вашата партија како нивна партија? Јас во тоа сум длабоко убеден дека ние ќе успееме. Јас колку знам, 98 година беше формирана партија на пензионерите и јас долго време кога ние почнаме да формираме партијата, председател на таа партија не го познавав. Меѓутоа тоа е голема разлика, ние прво црпиме искуство од регионот. Вие замислите на пример во Србија, таму постои партија на Обединети пензионери или ПУПС на Србија. Тие имаат 16 пратеници, досега има 16 во парламентот и без нив не беше замислено. Не може да се донесе ниту една одлука. И сега Вучич, видите, ги зеде пензионерите во коалиција во Србија. Иначе тие беа досега стратешки партнер на Социјалистичката партија на Србија. Има подпредседател. Има министер за труд и социјала, им целокупното министерство за труд и социјала тие го држат. Словенија има 7 пратеници. Министерот за надворешни работи на Словенија е председателот на партијата на пензионери. Иво Вајгл, кој доаѓаше како европратеник, тој е од партијата на пензионери. Слична е ситуацијата и во Хрватска. Е, црногорците сега не се во власта, меѓутоа нема држава во Европа освен Австрија која нема партија на пензионери. Меѓутоа во Австрија по автоматизам од тројца пензионери се во парламентот, по автоматизам како што во некои држави имаат од помалите етнички заедници представници. Значи пензионерите се многу важен елемент во една држава. По конкретно во Република Македонија ние имаме сега околу 311.000 пензионери. Тоа да го помножиме по 3 затоа што пензионерите издржуваат нај... Тоа се 900.000. Ајде да не биде 900, нека се 300.000, нека се и 100.000. Многу важен елемент. Значи на бронка, и кој политичар не може да ја процени силата на пензионерите, мислам дека слаби проценки има. И токму затоа, само да завршам врешно, токму затоа нема веќе партија во Република Македонија која не покажува интерес за партијата на пензионерите. Дури сега има тие обиди да се прави некој трет блок и така натаму, и прво кои доаѓат ке партијата на пензионери. Така. Доколку на ваше место седеше човек од власта и кога би разговарале повторно на истата тема, на тема пензионерите и нивниот живот во Република Македонија, предпоставувам дека ќе добиев одговор дека никогаш повеќе не е сторено за пензионерите, колку пати им е зголемена пензијата, дека тие одат на бесплатно скијање, на бесплатно бањање, бесплатно се возат во автобусите во Скопје, дека одат на опера и балет, на концерти и така натаму. Вие велите дека е тоа популизам. Каде е вистината? Тоа е чист популизам, не само представник на власта да седеше овде, него да седеше и председателот на Сојузот на пензионерите и тој ќе го изразеше своето задоволство што е направено за пензионерите. Прво, ние како партија сме загрижени, и тоа многу загрижени за состојбата во пензијскиот фонд. Ние имаме во Република Македонија катастрофална состојба во пензијскиот фонд. Тоа председателот на Сојузот на пензионерите не сака да го каже. Он вика важно да се примаат. Да, излеза дури информација со проблеми и во приватните пензиски фондови. И во приватните пензиски фондови. Ако ние погледаме овака, ние имаме сега ситуација 423, тоа беше податокот пред 2-3 месеца, најверојатно сега и 430 милиони од буџетот на Република Македонија треба во 2015 земени за да може да се исплатат пензиите. Тоа ви е сега 43%. 2006 година 28% е користен буџетот. И онака како иде ситуацијата, ние можеме да дојдеме едно време да идните генерации, треба да мислиме за нашите деца, нашите внуци, да нема да има пари за пензии. А благодарение на популизмот и на наводното вработување во овие индустријските зони, ние имаме ситуација да во Република Македонија сите вработени во индустријските зони, тие се ослободени од плаќање во пензијскиот фонд, така да ние го осиромаштуваме
пензијскиот фонд и како е тргнало, пред некој ден имаше на ТВ Алсат најдоски председател на Сојузот на пензионери, ќе дојдеме еден ден да нема кој да уплаќа во пензијскиот фонд. И втора работа, не е точно, пензиите во Република Македонија се едни од најниските во регионот. Некои се фаќаат сега за Србија и Косово и Бугарија се фаќаат. Меѓутоа Косово има поголеми пензии од нас. За Србија не верувам ја баш точно во овие податоци кои ги кажуваат сега имаше некое намалување, затоа што јас ни во еден податок на оваа влада не и верувам во последно време, нити на Заводот за статистика, нити на таму сето тоа, например, земете, а вие, што ви кажа, невработеността, ние имаме најголем степен на невработеност на младите. 50% од младите се невработени, а 70% од нив сакаат да заминат, да ја напушат оваа земја. Добре. За жал, високо образовани кои вадат билет во еден правец и ја напуштат, ако ја слушате владините мегафони, како рекова, 500 работни места во еден ден се отварат. Значи, ситуацијата е таква да воопште човек кој размислува со своја глава да не се верува на тие податоци. Ако погледаме... Бевте дел од Сдруженијето на граѓани Има иднина, предводено од Јове Кекеновски Владимир Лазаревич. Какви се вашите искуства од тоа ваше членување во Има иднина и идејата за формирање ново граѓанско движење? Јас мора да демантирам дека јас не сум бил член од тоа здружение и јас бе... Така ли ферува, дури медиумите, долго време, порталите, кога се вршеше промоција, се покажував јас бев поканат на првата прес-конференција, а на мене ми беше речено дека е трибина, јас ми се допадна идејата и реков дека сакам да дојдам таму и да кажам нешто. Да, ето свој придонес. Да, свој придонес. Кога дојдов во салата во Holiday Inn, гледам и на мене ме викаат, ти си трет говорник. И јас викам, добро, сега, кога гледам полна сала, не сакам да пропушам таква уникатна прилика да не се обратам до... Да. И ја искористив оваа прилика и придонесов за афирмација на оваа здружение Има иднина и уште еднаш или два пати учествував на нивни трибини. Да. Меѓутоа, јас и тогаш на прес-конференцијата реков дека јас не сум дел од оваа здружение, дека сум председател на партијата на Обединените пензионери и граѓани на Македонија, меѓутоа сакам да дам свој придонес во афирмација на оваа идеја. И зошто сакав да дадам придонес? Тогаш посебно потенцирав, сакав на македонската јавност, тогаш да ја кажам, дека не се само СДС и опозицијата против оваа власт, дека се јавуваат нови звезди на ова македонско тло, нови противници, а овие што беа, односно и се, Има иднина, тоа беа едни од перијаниците на ВМРО, на високи позиции. И токму ради тоа сакав во промовирањето да учествувам и да покажеме дека има и многу противници против ова влада. Така, неодамна јавноста беше запознаена дека партијата на Обединети пензионери и граѓани на Македонија се преклонува кон опозициониот блок во Република Македонија. Зошто? Неодамна тоа се реафирмира. Така. Значи, ние во опозициониот блок, иако и пред тоа опозиционно настапуваме, пристапиваме на 16 мај пред големиот протест кој се одржа во Република Македонија. Тогаш званично еден дел од партиите од опозицијата приставиме во коалицијата Граѓаните за Македонија. И од тој момент ние декларативно сме дел од опозицијата и два месеца ние учествуваме во протестите пред владата на Република Македонија. И од онај дел од Карпуш, кога према центарот, нашиот шатор беше прв и така еден од најатрактивните шатори, навече се собираа многу луѓе и издржаме 60 дена пред владата и сите наши настапи се опозициони настапи. Сега не ми е јасно, господин Николовски, велите декларативно. Декларативно или суштински сте? Суштински, али немаме формално подпишено никакво документ. Само тоа го нема. Меѓутоа, суштински сме и јас, како лидер и раководството на партијата во овој
тежок момент за Република Македонија, не можеме да се замислиме да не сме во фронтот кој работи за оборување на оваа власт и за доаѓање на промени во Република Македонија. Никако не можам да се замислив на друго место. Мислам дека историјата нема никој пат да ми опрости, не може да ми опростат пријателите и затоа работам на пробудување и на свеста на пензионерите да сватат дека се тие изманипулирани и дека треба да работат за еднината на своите синови, на своите внуци. За жал, некои не ги ни запознале своите внуци, затоа што се родени во странство и може би неќе да имаат прилика да ги запознаат. Одиме понатам. Јас сум граѓанин кој не сака да шепоти и да го исклучува својот телефон. Тоа се ваши зборови, господине Николовски. Дојден ли е мигот, според вас, тоа шепотење во Република Македонија да се преобрази, да стане гласен говор против состојбите во нашата земја? Да, тоа го имам јас изјавено, мислам дека го изјавив кога беме во коалиција со Алијансата за позитивна Македонија. Добра. Дали беше во Прилеп и во МЗТ салата, не знам. Не, е важно го прочитам некаде. Еден од тие, јас и тоа стално го кажував, кога ќе разговарам со некој по телефон, јас овака се мајтапам, викам, пази, непријателот прислушувам, затоа што имам неколку пати забележено дека се прислушува мојот телефон. Меѓутоа, јас немам намера да шепотам. Секој нека си работи својата работа, они нека прислушкуваат, а јас јавно ќе ги кажувам моите ставови, затоа што имам право да ја искажам мојата загриженост во Република Македонија. За среќа, многу после бомбите, многу луѓе во Република Македонија почнаа да се будат, многу интелектуалци и така наречени некои климоглавци почнаа исто така многу послободно да мислат, да ги јавно искажуваат своите ставови и мислам дека е една тоа голема преродба после бомбите, што во Република Македонија имаме едно будење, се послободно и послободно луѓето ги изкажуваат своите ставови. За жал, има голем дел од луѓе кои се уште плашат, луѓе кои трпат страшни притисици. Овие денови тоа е очигледно. Ево, на мене многу луѓе ми се јавија. И не само и да не ми се јавија, тоа се гледа колку автобуси дојдоа дека се од државна администрација. Чак има луѓе кои не се членови на ВМРО. Ево ми се јавува, ако не се членови, меѓутоа се пресилени да дојдат на контрпротести. Затоа ќе позборуваме малку подоцна. Најпрви би сакал од вас да слушаме неколку збора за вашето гледиште околу севкупната состојба во Република Македонија, како ја оценувате? Јас може би било контрпродуктивно моето гледиште да го кажам. Јас ќе кажам на... Значајно е сечие гледиште. Сечие гледиште. Јас можам да ги кажам гледиштата на независни експерти и на независни институти во Европа и пошироко. Ево, да земеме, скоро пред месец дена излезе една анализа на во Словенија постои еден институт кој ги прати состојбите на Блискиот исток и во на Балканот. И повремено за сите држави пред избори и така натаму се даваат анализи за состојбите во држава, во одредена држава. Мислам дека и гостуваше на тој институт и лидерот на опозицијата Заев пред неколку месеци. И таа анализа, првата реченица од таму, отприлика дека во Република Македонија владее непотизам. Понатаму, дека во Република Македонија владее сиромаштија. Дека во Република Македонија има голема невработеност, дека во Република Македонија не постои транспарентност, дека во Република Македонија има девастирање на целокупниот систем, дека во Република Македонија имаме лажен повеќе партиски систем, дека во Република Македонија има големо влијание, има тајните служби, односно УБК. Дека Република Македонија сега има обше прифатен израз дека Република Македонија е заробена држава, дека Република Македонија е земја со неизвестна иднина и така натаму. Е сега било кој овој од тие елементи ако изанализираме, ево да земеме сиромаштија.
без обзира на популистичката политика која води оваа влада, од независни светски извори, Република Македонија малце напреднала во односу на минатата година. Република Македонија беше трета во Европа, во Европа по мизерија, по сиромаштија, а 13-та во светот. Е, сега е 7-ма во Европа, а 13-та во светот по сиромаштија. И сега да не зборуваме, ние имаме 10% богати, другото имаме сиромашни луѓе. Или имаме 180.000 луѓе кои живеат од 1 долар месечно, не ни 1 долар, од 47, значи Република Македонија на работ на сиромашните. Или да земеме ово транспарентност. Погледате сега, ево, најновото Уставниот суд или така натаму. Значи, немаме општа транспарентност во работата. Или е да земеме... Ајде демократија да земеме. У која демократија? Демократија во Република Македонија. Во Република Македонија, за жал, ние во последно време немаме демократија. Може некој да зборува што сака, а тоа е оценка не само... Тоа е оценка на меѓународната заедница дека во Република Македонија, Република Македонија е заробена држава, така. И дека ние каква демократија имаме диригирање на политиките од еден центар. И демократија е тоа што тој центар ќе го пласира, тоа е демократија. Секој е друго мислење, сите тие се непријатели на оваа држава. Тогаш тоа и не е демократија. Што не е демократија, така. Сите тие се предавници на оваа држава и така натаму. Едноставно, слободно мислечките луѓе се загушени во Република Македонија, да не можат слободно. Јас... Тука ме ке задирате и во некој друг... Слобода на говор, така, па дури... Ајде, слобода на медиуми, да кажу. Слобода на медиуми. Јас имам повремено во разговор со пријатели, поставам едно хипотетичко прашање. Кажете ми ви, ако сте обезправени, на кој во оваа држава може да се пожалите? Така. Ево, јас сум дете, да речеме, на бившиот систем. Тогаш имаше каде да се пожели човек. Сега јас стварно не видам кога јас, овака човек со едно такво искуство, кој поминал многу патишта, со акумулирано знаење и искуство, кога јас мислам дека нема кај да се пожели, што да каже обичниот човек? Која е слобода на медиумит? Па, ние имаме... како да се изразам, имаме медиуми каде од еден центар, ако ги погледаме вестите на неколку провладени медиуми, ќе видиме дека вестите се пишуваат од еден центар. И ние имаме ситуација да многу важна. Замислите, ево сега кога беше последното одложување на ова, на изборите од 24 за 5 април. За 5 јуни. За 5 јуни. Провладените медиуми најавува дека ќе има пресконференција на лидерот на позицијата Груевски, а за пресконференцијата на лидерот на опозицијата ништо. Иако после кога се направи анализи, пресконференцијата на лидерот на опозицијата беше гледана многу повеќе, а за пресконференцијата на опозиционите вака портали излегува мајтапења, што може вие се да завршите додека чекате Груевски да дојде на пресконференција. Па кога зборуваме тука, господине Николовски, зборуваме за медиумите, нели? Прочитав некаде, јас тоа интервју не сум го гледал, на една од националните телевизии во Република Македонија, со национална концесија, не се разбира, дека некакво интервју на Илија Николовски, на поранешниот генерал Илија Николовски, значи ваше интервју, било скратено, тргнато од програма. Каде е тука вистината? Сте зборувале за состојбите во Куманово, за конфликтот што се случи таму во Диво Населје. Ова беше многу интересно. Јас до тогаш, повремено ме канеа на канал... Не е важно кој е медиум, не е важно кој е медиум. На тој медиум повремено ме канеа, така. И сум учествувал и во КОТ и во други емисии. И тогаш ми се јавија, ние седнаме со генерал Туши во центарот, вика дали вие сакате да дадете една изјава
За состојбите. За состојбите во Куманово. Така. Викам да, сакам, али дали во вестите да. Викам ќе биде снимено или директно? Вика директно. Така, да, Линковска врската. Да, да дојдам, но ме вика не, ние доаѓаме на булевар Македонија, викам доаѓам јас. Таму и ме праша за состојбите во Куманово. И јас ја тогаш изразив мојата загриженост што се случува, загриженост затоа што имаме информативен мрак во Република Македонија. До тоа време имаме само блиц пресконференција од подпаролот на МВР и никакви податоци, а веќе средствата за информирање во регионот почнаа да известуваат дека има жртви. Дури амбасадата на САД дека има жртви. И јас вака и го изрази својата загриженост од непрофесионалноста на акцијата која се води, веќе не можам ни да замислам ако веќе има жртви и не можам ни да замислам ако некој провалил акцијата и најверојатно испаднала од контрола на овие кои менаџираат кризата. И заради тоа имаме полицајците си изложени како живо топовско месо. Така. И изразив загриженост, односно една анализа, дека никој во регионот нема во овој момент интерес да ја дестабилизира Македонија, дека ако некој може да оди во Афганистан и така натаму надвор да се бори за пари, зошто не би можел да во Македонија. Да, и момент тоа, кога... тоа е тај тој став дека тоа биле платеници. Мој тоа беше ваше. Платеници и ден денеска. Така. Е, да. Тоа тоа беше моето прашање. Значи настрана тоа каква била вашата изјава. Таа изјава се случува во моментот кога се случува диво насилје. Да, е сега, од денешен аспект, како гледате на случувањата во Гошинци и Куманово? Па јас и за Гошинци... Откако сте направиле, да, од предпоставувам професионални анализи, како поранешен генерал. И за Гошинци имаше вака една трибина на брзина се организира, јас задов и тогаш една изјава за Гошинци и беше карактеристично дека има некој нова дефиниција за тероризам, иако има повеќе, дека тоа е хуман тероризам. Ако постои тако, ако постои, викам, хуман тероризам под наводници и постави прашање. Прво, кој ги изброил дека се 40? Второ, како е возможно на една карула да има 120 пушки? Кој ги оставил тие? Зошто се од војничка гледна точка? И како се тројца врзани еден оставен за да се пушат и така натаму? Дека е тоа многу индикативно. И после се покажа за неколку, за кратко време, дека тоа оружје од Гошинци некој намерно го оставил затоа што тие го земеа тоа Гошинци. И јас тогаш мислев и сега сум тоа длабоко убеден дека ова за да се расчисти мора да постои меѓународна истрага за Куманово, затоа што се покажа дека специјалните служби на Република Македонија се вмешани во креирањето на оваа криза. И најдобар индикатор за сето тоа падна оставките на министерот за внатрешни работи и шефот на тајната полиција и колатерална штета милим и текна. Тоа е многу јасно, иако тогашната министерка викаше дека е тоа многу успешна акција, меѓутоа акцијата не е успешна затоа што такви врвни полицајци, односно специјалисти како се специјалните единици на полицијата, да ги некои наведат да погинат 8 луѓе, тоа за мене не е никаков успех. И сцена, и длабокото сум убеден дека диво населје ќе мора да се расчисти. Се согласувам дека треба се расчисти. Ајде да одиме на актуелните случувања во Република Македонија. Како ја оценувате вчерашната одлука на Уставниот суд и сите состојби надвор од зградата на Уставниот суд? Протестот, контрапротестот? Прво одмах да ви кажам дека јас учествував во неколку протести пред Уставниот суд и партијата на Обединените пензионери и граѓани на Македонија учествуваше во протестот. Така. Не можеме да замислиме да не учествуваме во тој протест. И беше им познатна гледката, може да шпекулираат колку сакат, ја мислам едно десетина илјади луѓе дека имаше на тој протест.
За жал, феноменот, ја стално го викам феноменот контра и ова во оваа прилика беше активиран тој феномен контра и добро е што не дојде до судир измеѓу, иако некои мислат дека требаше да се остане да таму. Да се остане и така натаму, мислам дека немаше да се промени тоа. Колку да сакам да бидам пристоен и благ во оценките, јас би рекол тоа е страшен вулгаризам или перверзија на Уставниот суд на Република Македонија, ако може да се нарече Уставен суд, затоа што таму во тој Уставен суд седат еден дел некадрници, партиски послушници. И она, ова е страшен шамар за Република Македонија, за правниот систем во Република Македонија и уопште за Република Македонија на меѓународната сцена. Некој напиша, мислам дека Вајхаутен напиша дека Македонија е 10 светлосни години далеко од Европската унија. Так. Ако некој и добро мислеше на Република Македонија, до тоа не смееше да дојде. Ево, сега му шанса на председателот на државата да ја испере својата совест за се досега што работил. Ево му шанса да... Верувате ли дека до тоа може да дојде? Тешко дека може да дојде, меѓутоа ако до тоа дојде, јас ќе бидам еден од најжестоките противници тоа јавно против него и не знам како ќе се однесува ако до тоа дојде. Ова не би смело да дојде. Меѓутоа и да дојде, не може 80 или 100 луѓе поединачно он да ги помилува. Ова е шанса, како што синоќа, ако не знам дали сте гледале на Алсат, Оливера Трајковска беше со Муслив, ова е најверојатно сега и шанса за прочистување на ВМРО. Значи, они признаа дека учествувале... Да, тоа го вели и опозицијата. Значи, со таа одлука на Уставниот суд, Груевски ги признава нерегуларностите во... Признаа криминалите, најтешките криминали во лажирање, во лажирање на овие избори. Значи, они признаа и сакаат да превенират. Меѓутоа, тоа има и шанса на нив да извршат само прочистување во партијата. Сега ќе видиме, ако председател некој помилува, кој тоа ќе биде жртвуван од нив? Не може сите да ги помилува, али некој ќе жртвува ако дојде до тоа и тоа ќе направат некое самопрочистување. Меѓутоа, сите кои размислуваат со своја глава, јас слушам од Сабајле вака тие контактни емисија, луѓето се тотално разочарани. И ако ги погледате и насловите, и академикот Камбовски и така натаму, ние стварно имаме ерозија на правниот систем во Република Македонија. И кој може веќе да верува во овие уставни суди, некадрници? Погледайте, прво е срамота кои дошле да бидат уставни суди. Уставните суди треба да бидат цветот во правната наука. Меѓутоа, ние имаме со 6.00 просек или луѓе кои не поминале одредени патишта се доведени, сега извршуваат одредени задачи. Мислам дека правната наука, многу поред многу други работи, како негативни примери, тоа ќе се изучува на правните факултети. Како што викам, онаа што опозицијата го изведе на 17-ти, ќе се изучува во компаративните политики на одредени факултети, затоа што се изведе така на... Потребувано е избор нежна револуција. Кога сме веќе тука, околу изборните нерегуларности, околу одлуката на Уставниот суд и слично, денови се шпекулира околу прочистувањето на избирачкиот список во Република Македонија, оние фамозни фантомски гласачи, па се појави дури некаква бројка од дури 340.000 такви фантомски гласачи. Колку верувате вие во таа бројка и дали Државната изборна комисија во која партиципираат и политичари може да донесе вистинско решение? Јас мислам дека тешко дека ќе донесе вистинско решение, меѓутоа треба да се створат минимални услови за спроведување на фер, демокрација и кредибилни избори. Е сега околу бројките.
не би сакал да шпекулирам. Да, тоа се и да ги викам сега, фантовски, ја би рекол проблематично, меѓутоа има и други податоци, не 340, над 450. А процурија вчера податоци од поуздани извори дека 150.000 има, каде ги има само во избирачкиот список и во МВР, нигде на друго место. Значи, тие, овак, дека 180.000 ги има само во избирачкиот список и уште од ове две институции ги нема на друго. И не знам колку се проблематични, некаде околу 450.000. И токму затоа изборната комисија, односно ДИК, не ги усогласили ставовите, имало разногласие измеѓу позицијата и опозицијата, па и некои албански партии околу тоа како да се излезе, и затоа се одложи јавната седница. Дали денеска ќе се одржи и како ќе биде, меѓутоа ево му шанса ова што партијата на власт стално го потребуваше 200.000, како ево ги кај се тие 200.000. Таа е нивната сега загриженост. Каде им се на контото тие 200.000? Тука е загрижено. Замислите, вие, Малешевијата е празна, они кажуваат дека 70% излегнале на гласање. Па јас осетив, а вие сте од таму? Јас сум од таму и јас учествував на изборите 2014 во коалицијата за позитивна Македонија. Јас знам што сум доживеал во одредени села. Они ми отворено викаат по 50 евра на фамилија, дајте пари, имате гласови. Толку платја партијата на власт, да кажам со име и презе, толку платја ВМРО, дајте вика по 50 евра, толку е цената. Добро. Имам тоа осетено. Дали сте оптимист дека ќе се средат работите до одржувањето на закажаните избори на 5 јуни? Дали може да имаме кредибилни сфер? Јас сум од тие кои мисли дека тешко може да се средат со стојбите до 5 јуни. Зашто? Сега веднаш да кажам. Прво, со стојбата во медиумите. По некои аналитичари, дури ова е поголем проблем медиумите, него избирачкиот список. Значи, тоа е еден од условите од тие 10 кои беа поставени. Второ, избирачкиот список тешко дека ќе се стигне на време сето тоа да се среди, иако некои вака експерти од партијата на власт викаа дека може тоа за 3 дена да се среди, ево сега некој средат за 3 недели, не за 3 дена или за 3 месеци, и одвојување, нешто што се у последно време не се актуализира, одвојување на партијата од државата. Ние имаме потпуно спојување на партијата и државата, ево што спомнав таа анализа на институтот од Љубјана, и таму тоа потенцира дека не имаме потполно овака спојување на државата и партијата на власт. Така. Помина една година од бомбите на опозицијата, од првото објавување на првите бомби, нели? Опозицијата сметаше дека со тие бомби власта ќе падне груевски, ќе падне за 3 дена, за 2 недели и така натаму, но еве, помина цела година, ништо од тоа. Кој би бил вашиот коментар? Па јас не би рекол дека ништо. Добро. Многу работи ништо се... Од паѓањето, ништо, ба имаме... Да, но Груевски имаме... веќе не е премиер, добро. Груевски веќе не е премиер, што не може да... Зошто? Затоа што во секоја нормална држава, секој нормален политичар, секој човек кој држи до своето достоинство, ќе поднесеше оставка. Најверојатно лидерот на опозицијата мислел дека има од другата страна човек со достоинство, со дигнитет, со одговорност, и поаѓајќи од тие факти мислеше дека за 3 дена ќе се поднесе оставка. Ако некој мислел дека е невин, треба да поднесе оставка, и така се работи во светот. Тогава ја се ставам на располагање на органите, вие докажете дека сум обвинет и дека треба да бидам осуден. Тоа партијата на власт не го направи. Јас еднаш една прилика реков, ево Бојко Борисов мој пример, поднесе оставка, за година дена се врати. Изволте, поднеси оставка, ако си тоа кој се представуваш толку безгрешен, граѓаните пак ќе те изберат. Меѓутоа, загриженоста е голема, затоа што они повеќе знаат што правеле него опозицијата што белодани. И тоа не е малце што е белоданото, али они повеќе, ке нив се целокупни материал.
Меѓутоа не се сложувам дека ништо не е направено. Се направија работи кои беа незамисливи. Сметам дека незамисливи. Кога го реков тоа, мислев на промена на власт, на заминување на оваа власт и така натаму. Кој можеше да замисли дека министерот за внатрешни, шефот на тајна полиција дека ќе поднесе оставка, чие имење не смее луѓето да ги изговорат? Така. Кој можеше? И министерот за транспорт и врски. Или министерот за транспорт и врски, видите, кога гледаме што така работи. И не само они. Значи, незамисливи работи, се што, затоа јас викам, веќе не верувам на оваа власт. Се што викаше невозможно, стана невозможно. Така. И за 24 април они викаше не отстанувам, па видите како. Така да може да се деси 5 јуни. Да нема избор. Може да се деси, да. Така. И до кога вака? До недоглед? Па нема до недоглед, има веќе се протураат некои информации дека може да биде заедно со локалните избори. Нема до недоглед. Ние мораме да створиме минимални услови да се створат фер и демократски и кредибилни избори. Нема до недоглед. Така, да не преудицираме, да оставиме времето да покаже како ќе се случуваат нештата, нели? Мене ми е жал што полека, но сигурно изминуваат предвидените минути за ова емисија. Ја прашам уште нешто за кој се стручен. Во Македонија се случува на македонско-грчката граница она мигрантска криза. Ја загрозува ли таа мигрантска криза безбедноста на Република Македонија? Па ова, како стручен човек, ја прашувам. Ова што се случи и што се случува со бегалската криза, тоа ни една разузнавачка служба не можеше да предвиди дека во таков размер ќе се случува. И не само во Македонија, ја загрозува безбедноста и во регионот и пошироко. Па и во цела Европа. И во цела Европа е загрозена безбедноста. Вие видите, сега имате во Германија, во градови каде патрулира шериатска полиција и така натаму. Значи, има тешки последици обше по безбедноста во регионот, иако од друга страна мора да се почитува човековите права, секоја држава има обрска, ако некој се појава дека е избеглица од кризен, односно од регион каде што се војува, треба да бидат прифатени и така натаму. Меѓутоа, Република Македонија треба да се држи према принципите и правилата на Европската Унија, а не према принципите и правилата на одредени земји поединечни, затоа што имам, иако имаме единствена одбранбена и безбедносна политика, некои земји во Европа не го тоа почитуваат. Така да и во Европа има проблеми околу тоа. И да водиме ипак сметка за тие луѓе кои поминуваат или се појавуваат, да нивната безбедност биде колку е возможно да тие бидат заштитени. Јас ипак за досега, исклучувајќи го на во почеток кога имаше криминал и така натаму, мора да пофалам владата на Република Македонија дека досега се успешно справуваше со оваа бегалската криза. Треба да се направи се што е возможно да не се дозволи да се формираат кампови на територијата на Република Македонија и треба да се соработува со сите специјални служби на сите нивоа со земјите во регионот, па и пошироко. И за самиот крај, господине Николовски, едно прашање. Има ли шанса Република Македонија? Има ли иднина ова наша земја? И каде ја гледат ако одговорот е да? Кај Никола Груевски, кај Зоран Заев или кај некој трет во ВМРО да помене, во СДСМ или во некоја трета политичка опција? Да нема иднина, ја не би се нафатил да се занимавам со политика. Меѓутоа, иднината не ја гледам со оваа влада која е сега на чело на Република Македонија. Јас викам аздисена, самобандисена влада која ги изгубила своите идеали, шитејки ги своите лични интереси и така натаму. Значи, со оваа влада не гледам иднина, напротив, се плашам за иднината на државата како. Треба да дојде нова опција. Новата опција во овој момент е опозицијата, партиите на опозицијата. Мислам дека за трета опција во овој момент нема услови во Република Македонија. Иако некои мислат да, овој изборен модел, како е сега
во Република Македонија, трета опција не би можела. Значи, ја гледам во овој момент спасот да дојде до промена и мислам дека опозицијата може успешно тие проблеми да ги реши. Наравно, дека ќе има многу проблеми, затоа што има... И дали според вас Зоран Заев успешно се справува со она што се случува? Па јас овака, некои не се служуваат со мене. Јас овака знам да кажам прилично упростено дека во одредени кризни моменти за една држава и Република Македонија се наоѓа во длабока криза. Длабока можеби после 2001 година во најдлабока и безбедноста и економска и политичка криза, во такви услови се исфрла историјата, исфрла одредени личности. Македонската историја во овој момент го исфрли Зоран Заев, кој све фрли на една карта, а тоа е за спас на Република Македонија, за промена на оваа криминализирана власт, не жалејки се себе, затоа што Зоран Заев е ситуиран човек, и покажа висок демократски капацитет, не само он, него целокупната опозиција. Зошто викам демократски капацитет? Ако немаше демократски капацитет, можеше да дојде до крвопролевање, например, со овие најголеми, најмасовни протести на 17 мај во историјата на Република Македонија, помасовни протести не били. Значи, можеше многу лесно да дојде до крвопролевање. Јас сите ги убедував, имаше скептици околу тоа, јас ги сите убедував, викам, ќе видите дека тоа беспрекорно ќе протече, нема да има инциденти, и тоа така се и направи. Во некој пат знам да кажам, не, таа револуција се уште трае, али изведовме кадифена или плишена, како ја викаат револуција, што ги изведува некои источно европските земји. А ова кампувањето во пред владата го споредува со Жена парк. Да, не, пред владата го споредува со градот на вистината во Софија, кога паѓаше режимот на Тодор Живков. Јас тогаш бев во воената ше во Софија. Ама и тогаш се случија контрапротести, контракамп и така натаму. Па толку се тие контрапротести, а нашата актуелна власт го имитира Чаушеску или Милошевиќ. Меѓутоа, знаеме како заврши Чаушеску, знаеме како заврши Милошевиќ. Тоа се нивни измислици, тие контрпротест, со тоа што ние во Република Македонија тоа до совршенство иде, јас што викам, а до перфекционизам, исто од 2011 наваме до перфекционизам се имаме крадење на гласови, тоа го усовршива. Така да и тие контрпротести, замисли се вчера, се јавува гром. Организатора, фактички партијата на власт организира превоз, доведува да, значи се појави еден нов Амди Байрам. Добро, господин Николовски, можеме вака на долго и на широко, теми и дилеми околу состојбата во Република Македонија има многу, но нема многу минути колку што ни требаат, нели, за ова емисија. Емисијата трае колку што трае, јас тука би се заблагодарил за гостувањето во емисијата Визави на програмата на ТВ каналот ВИС. Ако на почетокот констатиравме дека ова е ваше прво гостување на нашата програма, тогаш се надевам дека нема да биде последно. Ви благодарам. И јас да ви се заблагодарам и не осетиме времето кога... Така е. Ви благодарам уште еднаш, почитувани гледачи, вам ви благодариме за внимањето, се кој не следевте, до видување до следниот четврток.